Советниците ја прекроија градската каса. Буџетот на град Скопје за 2025 година го ставам на гласање. Кој е за, ве молам да крене рака. Ке има пари за капитални инвестиции. Прослава за новата година од 70.000 евра, но не и за набавка на нови автобуси, бидејќи нив ке ги купи владата. Според градоначалникот Орце Ѓоргиевски, со измените и дополнувањата ке се намали дупката во буџетот за над 15 милиони евра. Најпрво направивме намалување на буџетскиот дефицит за 928,5 милиони денари и нема да дозволиме ново нерационално задолжување на градот Скопје, а истовремено од друга страна пак наместо нерационални трошоци ги зголемуваме со овој буџет капиталните инвестиции на градот или проектите кои што со години се говорат, а немаше можност да се реализираат, а ги засегаат исто граѓаните. Опозицијската СДСМ го поддржа ребалансот за како што вела да се откочи работата на јавните предпријатија, додека пак советничката група на Националната алијанса за интеграција, иако првично поднеса 10 амандмани, сепак ги повлече и гласаа за, со надеж дека нивните предлози ќе бидат ставени во новиот буџет за наредната година. Ребалансот на буџетот знаеме дека е работен на брзина за неколку дена за да се изгаси пожарот, особено во јавните предпријатија на градот. Ние, како советничка група, не го кочевме, односно не ја блокиравме нивната работа и го изгласавме ребалансот, меѓутоа со неколку прашања и забелешки. Гласавме за ребалансот на буџетот затоа што по нашиве амандмани градоначалникот се произнесе и побара истиве амандмани, значи да бидат дел од новиот буџет. За советничката група на Левица предлогот е скандалозен. Ребалансот е доставен многу општ, каде што точно не може да се види за кои намени се предвидени средствата, а од она што можевме да го видиме, тоа што не беше презентирано, голем број на средства се предвидени за приватни вработувања, за некои си нејасни ставки, каде што иако градоначалникот имаше излагање, реално повторно не слушнавме концизни одговори за што ќе се трошат парите на граѓаните и од тие причини ние не го гласавме буџетот. Советниците изгласа и одлука со која на домакинствата и фирмите им се забранува да фрлаат отпад од 22 часот навечер до 6 часот изутрина. Се со цел да не се создаваат мини депонии и поефикасно да се празнат контејнерите. Секој што ќе фрла ѓубре навечер ќе биде казнет. На денешниот совет градоначалникот Ѓоргиевски посочи дека јавните предпријатија тонат во долгови, а во наредниот период ќе каже и точна сума. Ова е втора седница на новиот состав на Советот на град Скопје.